Оно што го бараат луѓето денес е сигнал за храброст. Некој кој нема да се плаши да застани со своето име и со презиме, со својот минат труд, зошто да не и со своите гревови и грешки од минатото. Значи со целокупниот свој идентитет позади ставови кои што денес институциите, тичката елита, владата, аналитичарите, генерално општествената елита би ги сметала за контроверзни. Постоењето на такви активисти е како иницијална каписла за враќање на општествениот ангажман на луѓето. Зошто? Затоа што сега ти му сигнализираш на човекот дека не е осам, дека постојат други луѓе кои што размислуваат како нив и најважно не се плашат тоа да го кажат. Значи покажуваат храброст со тоа што се поставуваат на ветрометина и ги поднесуваат последиците. Кој што да сме реални. Денес никој нема те фрли в затвор, никој нема на не знам на каков начин да ти наштети, никој нема те повреди. Значи тоа е големиот парадокс што поставување на ветрометина тука не значи дека ти некако се ставиш на милост на немилост на репресивната држава. Тоа само значи дека ќе изгубиш, да речеме, некои другарства, ќе изгубиш некакви привилегии што ги имаш. Најлошото што може да ти се случи, што еве да речеме е активно лошо, абсолютно лошо е да изгубиш работа која што ти ја дале од партија или некој што е индиректно поврзан со тебе, роднина, пријател, близок, да му наштети некој за тебе да ти. Значи, индиректни се работите. Кога ќе речем се поставаш на ветрометина, тоа значи. И конечно, луѓето што се ангажираат директно со свое име и со презиме, не анонимно, му дават дозвола на некој друг кој што ќе го види нивниот ангажман и тој да се охрабри и да застани позади своите ставови.